Министерството за труд и социјална политика се уште нема потврда од МВР дали се работи за силување на 14-годишното девојче, штитеничка на домот 25 мај од Скопје, кое било на летување во одморалиштето во Струга. Оттаму велат дека сега истрагата е во рацете на Министерството за внатрешни работи, кое ја истражува и одговорноста на воспитувачите и сите вклучени. Оно што е важно е дека сите здравствени прегледи се направени кај девојчето, девојчето е во добра здравствена и општа состојба, се работи од стручниот тим на нејзина психолошка понатамошна заштита, дали и станува збор за силување, ниту сме надлежни, ниту некогаш сме потенцирале дека не станува збор за силување или станува збор за силување. Станува збор за други полови дејствија, но откако ќе се утврди за што точно станува збор, јас најтранспарентно, така ќе ја користам реториката и зборувите кои што ги користат надлежните институции. Ние како систем на социјална заштита, она кое што беше потребно да се направи како заштита, грижа, поддршка психолошка е направено и исто така здравствените институции си постапија согласно протоколите. Штом ќе бидат познати сите детали за овој случај, јавноста ќе биде информирана, изјави министерката за труд Царовска, која на пресконференција во владата реферираше до каде е реализацијата на капиталните инвестиции во градинки, за кој годинава се предвидени 41 милион денари, што е највисоко ниво во споредба со изминатите години. До сега се отворени 11 нови градинки, во кои се отвори место за 600 деца и 86 вработувања, а до крајот на годината се планира да се отворат уште 13 градинки, со што бројката на нови градинки ќе достигне 24, од кои 80% се во руралните општини.